31. декември, организиран дочек на новата година со Ешто Пупиновски, група Камелеон и Ѓоко Танески, градски плоштад Охрид. 2. јануари, неповторливо музичко доживување со Марко Луис, градски плоштад Охрид. 5. јануари, Ванчо Плей, ретро диджей сет, градски плоштад Охрид. 11. јануари, джез, сол и фанк забава со Владимир Василевски Четка, градски плоштад Охрид. 18. јануари, концерт на најпопуларната музичка звезда од Хрватска, Петар Грашо, градски плоштад Охрид. 20. јануари, ден на рибарите, Миле Кузмановски, градски плоштад Охрид.